Граѓаните кои го користат јавниот автобуски превоз од јуни ќе можат преку смарт апликација по електронски пат да ги надополнуваат картичките Скопска за возење во градските автобуси. Ова го истакна директорот на ЈСП Скопје Кристијан Чушков на потпишувањето на договорот за заем на новите автобуси. Тој додаде дека ЈСП од април планира да ги промовира и картичките за едно возење. Граѓаните во моментов картичките Скопска може да ги надополнуваат само во билетарите на ЈСП и во трафики и продавници низ Скопје. Директорот Чушков рече дека со пристигнувањето на новите автобуси, граѓаните ќе имаат повеќе поволности и бенефити, освен што ќе превезуваат поголем број патници. Во новите автобуси ќе има и валидатори за картичките на најмалку две места во возилото, за разлика од сегашните автобуси кои имаат валидатор само на предната врата. Кредитот за задолжување на набавка на нови автобуси е доказ за нашите напори и заложби за постигнување, подигнување на квалитетот на јавниот превоз во Скопје, кој за жал секојдневно опаѓа поради актуелните состојби со возниот парк, кои генерално го сочинуваат нефункционални, лесно расипливи и тешко за одржавање кинески автобуси. Во новите автобуси ќе има можности за валидација на најмалку две места во возилото. Според директорот ќе биде извршена и надградба на системот за електронска локација на возилата, а со тоа ќе се овозможи попрецизно информирање на граѓаните. Граѓаните ќе знаат на која локација се наоѓа автобусот кој го чекаат и како се движи, и ќе можат полесно да си го планираат патувањето. ЈСП вчера потпиша договор за кредит од 10 милиони евра за купување нови еколошки автобуси на гас, нископодни единечни, со кои ќе се намалат трошоците за гориво и резервни делови, а парите ќе се искористат за инвестирање и унапредување на јавниот автобуски превоз во Скопје.